Малолетник сопатник на мотор е повреден во сообраќајка што се случила вчера во Тетово, како што соопшти СВР Тетово, на крстосницата на улиците Иво Лола Рибари Орце Николов во Тетово, вчера вечер околу 21 часот и 50 минути се случила сообраќајна несреќа во која учествувале патничко возило Мерцедес со тетовски регистарски таблици, управувано 33 годишен тетовец и моторцикл Сампо со скопски таблици, што го управувало 16 годишно лице од Тетово. Во несреќата сопатникот на моторциклистот на возраст исто така од 16 години со здобиените повреди пренесене во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Ова е само една од низата сообраќајки во кои како учесници се јавуваат моторциклисти, кои најчесто завршуваат со повреди на возачот или сопатникот на моторот, а неретко завршуваат и кобно за некој млад живот. При последните контроли полицијата утврдила дека моторциклистите најчесто не носат кациги. Познатиот моторџија Горан Хаџилјовски Чајка вели дека со квалитетна опрема за заштита помали се можностите за повреди. Луѓето пред се кога одлучуваат да купа или веќе имаат, најосновната, ја увек кажувам, работа е кацигата на глава. Подобро да ви тече пот него крв. Затоа најосновната работа, која што уште од дома кога ќе трнете, без кацига немој да трнувате. Тоа е најосновното нешто, кое што докажано е дека во 90% случаеви при пат страда главата, така да колку толку главата мора да се заштити, но има едно правило, ја како професионалец ќе ви го кажем, не купувајте картонска кацига, него купувајте карбонска. Има сега изобилие на кациги кои што може да ги купите. Порно купите ја најевтината, а оригинал, отколку фалцот, а најскап. Тоа е исто правило кое што треба да му се даде еден голем приоритет. Иначе за жал морам да кажем, уште на непочната сезона во нашата држава веќе имамо катастрофални последици од 7 погинати луѓе, од каде што 2 више во Тетово имаме, погинати на мотор, укупно 7. Ние у регионот, повише имаме мртви возачи од Србија и од Хрватска за тој период до денешен ден. Возењето мотор станува небезбедно по улиците во Тетово поради големата фреквенција на возила и општиот сообраќајен хаос. За поголема безбедност во сообраќајот се апелира до возачите на моторцикли за строго почитување на правилата. Ја ги разбирам младите кои што сакаат да го возат, но секако ја би им предложил, тој законот што е со полагање на 16 години да го применат, да ја пројдат таа аутошкола, сепак некако си искуство ќе стекнат со самото тоа знаење и возење на мотор, затоа што последиците јас ќе би трнал од себе, са страотни. Ја ќе се вратим на малу кој сум почнал ја на моите 16 години, а веќе имам негдека 37-8 години искуство. Кога сум сакал ја на 16 години да купим, мојата покојна мајка ми викаше, тоа е подвижен гроб на тркала. Никогаш не си сигурен дал ти, секој моторџија вика, ја знаем да возим, а никој не размишља дал другиот од другата страна знае да вози. Така да последиците се, јас имам на себе, например, околу 7 страотни падови, кои што ето имало Господ и има разлог да ме чува се уште на земја. Сум поминал со се можни операции, сите анестезии ги познавам, така не би сакал никому да се деси тоа, а најмалку најлошото сценарио, затоа што брзината уште побрзо може да ве раздели од својот живот. Зошто еден млад живот од 20 години, а статистиката нас ни кажува од когај до когај погинуваат луѓево. Гинењево на луѓево е од нивната негде 17-та година до 25-та година. Тоа е статистика на секаде. Ние секогаш викаме е надмината брзината која што е дозволена, но никогаш не се осврнуваме на каков е патот. Каков е патот, кај што се вози
и со што се вози и со каков мотор се вози. Например, најлошите мотори се скутерите. Тоа мал број луѓе го знаа, ама скутерот е најлошиот мотор, затоа што скутерот има многу мали тркала, а се вози низ многу неравни патишта низ Македонија. СВР Тетово подсетува дека освен носење кацига и прилагодување на брзината според условите на патот кои се законска обврска, моторциклистите не треба да седнуваат зад управувач без положен возачки испит, но и навреме да ги регистрираат моторциклите и да ја проверуваат нивната техничка исправност. Инаку глобата за неносење на кацига изнесува 50 евра, без можност за впишување негативни поени, за непоседување возачка дозвола 300 евра, за нерегистриран мотоцикл од 100 до 500 евра во денарска противредност.